Добар ден, драги ученици, и добро дојдовте во е-училница по предметот музичко образование. Јас сум Игор Митковски од основното општинско училиште Тихомир Милошевски од Скопје. На денешниот час по музичко образование ќе се задржиме на темата музичка писменост, обработка на нова наставна содржина, емол скала, природен вид. На сликата ни се представени тонови од Гедур скала, кој што би сакал заедно да ги повториме и воедно и подсетиме на именувањата. Постојат три именувања на тоновите. Прво именување – солмизацијско, сол, ла, си, до, ре, ми, фис и сол. Второ именување – абецедно, Г, А, Х, Ц, Д, Е, Фис и Г. И трето именување, тоа се стапала, прво, второ, трето, четврто, пето, шесто, седмо и осмо стапало. Карактеристично за сите дурски скали, или во овој случај Гедур скала, е тоа што полустепените во Гедур се наоѓаат помеѓу трето, четврто, седмо и осмо стапало или помеѓу тоновите Х и Ц, Фис и Г. Предлагам со еден музички пример да слушнеме како звучи Гедур скала. Благодарам. Како се градат или откриваат молските тонски скали? Молските скали се градат од тонот што се наоѓа на шестото стапало од дурската скала. Во овој случај зададена дурска скала ни е Гедур. Сега ќе ве замолам заеднички да откриеме кој тон е шесто стапало во Гедур. Прво стапало е тонот Г, второ стапало тонот А, трето стапало тонот Х, четврто стапало Ц, пето стапало тонот Д и шесто стапало е тонот Е. Шесто стапало е тонот Е. Од шестото стапало на скалата Гедур, од тонот Е, ќе ја изградиме молската тонска скала емол природен вид. Повторувам, емол природен вид. Наследната слика е напишана емол природен вид, каде што заеднички ќе именуваме со трите именувања. Првото е солмизацијски, ми, фис, сол, ла, си, до, ре, ми. Второто именување, абецедни тонови, е, фис, Г, А, Х, Ц, Д, Е и стапала прво, второ, трето, четврто, пето, шесто, седмо и осмо стапало. Забележуваме дека на прво стапало сега ни е тонот Е, од каде што почнува емол скала природен вид. Со еден музички пример, повторно, да слушнеме како звучи во овој случај емол скала природен вид. Слушајте внимателно. Thank you.
Ви благодарам. Продолжуваме понатака. Една скала е составена од цели степени и полустепени. Овдека произлегува прашањето помеѓу кои стапала се наоѓаат полустепените во емол скала природен вид. Во емол скала природен вид се наоѓаат полустепените помеѓу второто и третото, петото и шестото стапало. Повторувам, полустепените во емол природен вид се наоѓаат помеѓу второ и трето, пето и шесто стапало. Второто прашање. Колку видови молски скали постојат? Постојат три вида молски скали. Природен, оне што го изучивме денеска и што го откривме, хармонски вид и мелодиски вид. Природен, хармонски и мелодиски вид. Домашна работа. Имаме да одговориме три прашања, каде што првото звучи, помеѓу кои стапала се наоѓаат полустепените во емол природен вид. Второто, напишете ја емол скала природен вид по ноти во вашите нотни тетрадки со абецедно именување, стапала и обележете ги полустепените. И третиот пример, каде што мислам дека ќе ви биде и најинтересен, слушнете го музичкиот пример и обидете се да го отпеете. Во овој случај, овој пример ќе биде молска звучност, емол природен вид. Ви благодарам многу за вниманието и се надевам дека часот ви беше интересен. Довидување!